Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Емитуваме вести. Се намалува бројот на нови заболени од грип во Кавадарци. Оваа сезона, заклучно со минатата недела, евидентирани се вкупно 2313 заболени. Околу столица помалку нови заболени од грип се регистрирани минатата недела во Кавадарци споредено со претходната недела. Ова значи дека активноста на грипот почна да се намалува, велат од Центарот за јавно здравје Кавадарци. Минатата недела евидентирани се 386 нови заболени, а вкупниот број на болни од грип оваа сезона достигна 2313 лица. Најголем број заболени се од возрастната група од 15 до 65 години, а најмалку болни има кај постарите од 65 години, информира доктор Ристе Јовановски, епидемиолог во Центарот за јавно здравје Кавадарци. Лекарите очекуваат дека и во наредните денови активноста на грипот ќе се намалува со оглед на повисоките температури на воздухот. Синоќа во 22 часот и 15 минути во одделението за внатрешни работи Кавадарци, вработена од јавна установа меѓуопштински центар за социјални работи Кавадарци, пријавила дека околу 19 часот и 30 минути од мал групен дом за деца од ризик во Кавадарци самоволно се оддалечила ММ 14 од Скопје. Се превземаат мерки за пронаоѓање на детето. Во тек е акција за санација на полски патишта. Деновиве се санира патот во Брушани, а веќе е завршен патот во местноста Овчка река. Согласно временските услови, ќе се продолжи со санација на полските патишта на останатите локации, информираат од локалната самоуправа. Пари за локални патишта и улици добија и Росомани Неготино. Како што објави градоначалникот на општина Неготино Тони Делков, во владата сите градоначалници од 80 општини во државата со Министерството за транспорт и врски подпишале меморандум за разбирање во процесот на имплементација на проектот за поврзување на локални патишта. Проектот се финансира со средства од Меѓународната банка за обнова и развој во висина од 70 милиони евра, со кои ќе се санираат локални патишта и улици во должина од 450 километри во сите 80 општини. Што се однесува за Неготинска општина, информира тој. Наредниот период во општина Неготино ќе бидат изградени и санирани нови локални патишта и улици. Истовремено и од општина Росоман информираа дека во владата со Министерството за транспорт и врски подпишале меморандум за разбирање во процесот на имплементација на проектот за поврзување на локални патишта. Подсетуваат и оттаму дека проектот се финансира со средства од Меѓународната банка за обнова и развој во висина од 70 милиони евра. Наредниот период ќе бидат изградени нови локални улици и патишта во општина Росоман во вредност од 588 милиарди евра, со што ќе задоволиме голем дел од населението во општината, истакнуваат од Росоманската општина. Националното здружение Храбро срце алармира дека 14 пациенти во земјава имаат потреба од трансплантација на срце. Додека си здрав, не размислуваш за болести и не сваќаш дека животот е толку непредвидлив. Денес си тука, утре те нема. Брзиот начин на живот што го живееме, неосетно, бавно, ама сигурно си го зема својот данок. И никогаш не вели, мене нема да ми се случи тоа, затоа што животот неретко знае да ти покаже дека и тоа како грешиш. Затоа живеј го животот, а потоа подари го онаму каде што е потребно. Онаму каде што некој друг чека рака за помош, за подобро утре, за втора шанса за живот. Не можеш да промениш ништо, ниту да ја надоместиш загубата за ближниот свој, но ја имаш моќта некому да продолжиш живот. Подари љубов, подари орган. Велат од Националното здружение на пациенти со МП на срце, Храбро срце. Во ова здружение има 14 пациенти, од кои најмладиот пациент е 23 години. Од здружението нагласуваат дека на сите нив спасот им е само трансплантација на срце, но потребна е поголема свест кај граѓаните за донирање на органи, а закон и програма во земјава веќе има, нагласуваат од ова здружение. Младиот Црвен крст Кавадарци, учесници на Академија за млади.
Републичкиот Црвен Крст најпрвин организираше прва академија за млади, чија основна цела за јакнување на капацитетите на Организацијата на Црвениот Крст за ефективна имплементација на своите програми имплементирани од страна на младите, информираат од Црвен Крст Кавадарци. Но оваа академија, Црвен Крст на републичко ниво, Обштинска организација Кавадарци, беше дел од учесниците со свој представник на работилницата и по завршувањето на обуката истите требаше да одржат обука на врстнички едукатори во обштинските организации. Токму затоа, во просториите на Обштинската организација Кавадарци се одржа обука на врстнички едукатори со околу 20 ученици од трите средни и едно основно училиште од Кавадарци, информираат од Црвен Крст Кавадарци. На обуката предвидено беше запознавање на групата, учење на комуникацијски вештини, видови и стилови на учење, тимска работа, фасилитаторски вештини, видови конфликт, лични мотиви и способности, планирање, реализација, вреднување и евалуација, обликување и усвојување на содржините. Се надеваме дека во иднина токму денешниве учесници на работилницата ќе се обучат за идни едукатори и ќе го пренесат наученото на своите врсници, велат од Црвен Крст Кавадарци. Синоќа во галеријата при Дом на култура Иван Мазов Климе во Кавадарци се одржа поетско-музичка манифестација за жената со почит, посветена на празникот 8 март. Домот на културата Иван Мазов Климе вечерва организира еден настан со наслов за жената со почит. Јас лично имам малку поинаков став од овој официјалниот 8-мартовски став за жената. Ставот е таков што јас сметам дека ово треба само да е официјално 8 март. Затоа што жената е сама по себе совршенство, у секоја смисла на зборот, па затоа сметам дека 8 март како ден или март воопшто како месец е премалку. Јас мислам дека жената треба да се честува, почитува и љуби буквално секој ден од секој месец во годината. Тоа е мој став. Не мора да е точен. Меѓутоа, сепак, мели, се наоѓаме на пред вечерието на 8 март и затоа е оваа вечер денес, оваа вечер ја правиме како таква, односно вечер која што ќе биде посветена на жената, се разбира, низ призмата на поезијата, на прозата и на музицирањето. Значи, отприлика ќе изгледа така. Ова на почетокот е толку од мене. Веднаш потоа ќе продолжиме, односно самата вечер ќе отвори мојата колешка Микица Илова со своја творба, посветена, се разбира, на жената. Потоа, како што кажав, ќе следува уште поезија, па проза, па сето тоа пропратено со музицирање на ученик од 8 одделение од Лазо Мице Фрале, Иван Стојанов, под менторство на професорката Весна Павлова. А за поезијата и за прозата вечерва со нас е Розе Милкова, Валерија Пешова, Андријана Јанева, Тодорка Андова, Смилја Бошкова. Едноставно е, значи, се чита, се музицира, се ужива и се ракоплеска. Тоа е тоа. Совршена жена не постои, сите ние на свој начин сме си совршени самите себе си, кои како сака нека си мисли. Еве вечерта навистина беше инспиративна, навистина е убаво да ни е посветам оваа песна и на нашите борки, затоа што се силни, истрајни, храбри, решителни и храбро чекорат по патот по кој што чекорат. Секоја чест за нив, ги поддржувам целосно. Нешто не е во ред со тебе, девојко. Зарем ја изгуби можноста да функционираш со сите тие твои способности? И зошто си толку уморна? Твојот живот е толку инспиративен, мотивирачки, ти го живееш како slow motion.
каде е твојата желба за успех, девојко? Така те учев. И јас готвам, и чистам, и перам, и не запирам се додека не ги решам проблемите. Не запирам додека не почнам да крварам. И сепак сум добра. Јас сум совршена девојко. Биди совршена како мене. И престани да ги носиш тие стари одвратни фустани, пробај да ставиш кармин на тие недостижни усни. Имаш само една шанса. Престани да глумиш мачка со 9 животи. И дај собери се и престани да се восхитуваш на песните посветени на жената. Ти си жена. Одвратно е тоа што ги грицкаш ноктите. Непривлечна си за мажите. Сушто го правиш тоа? Може би затоа што ти се допаѓа вкусот? Животот понекогаш е сладот, понекогаш е горчлив, но никогаш не насита. Ако вака продолжиш, ќе си го уништиш, девојко, животот. И зошто си седнала таму ступкана во ќош како некое неказнето, како некое казнето дете? Треба да си овде горе. Пробај да бидеш совршена. Биди совршена како мене, девојко. Знаеш ли дека станувам секој утро во 6 часот? Денот ми започнува со истата грижа и сакам да го исфрлам ѓубрето од мојот живот. Дали ти го направи тоа, девојко? Или може би сега ја избриша прашината, па твојот кревет е полн со морални вредности? Кој знае? Мораш да се потрудиш повеќе. Обиди се да бидеш победник, престани да мислиш и почни да действуваш. Биди совршена. Биди совршена како мене. Ти си сонувач, мајка, жена, сопруга и баба. Напиши роман. Секоја страна нека ти биде ново поглавје. Биди горда, биди храбра, биди решителна. Остани жена. И немој да ме гледаш така, девојко, затоа што само сакам да ти помогнам, затоа што те сакам. И сакам да бидеш како мене. Совршена. Ракометарите на Тиквеш, како казнена експедиција, во куп над преварите, обезбедија пласман меѓу 16-та најдобри. Со надпреварите од 16-ти на финалето, во кој учествува ракометните прволигаши во купот на Македонија, беше завршена првата фаза од надпреварувањето, после која 4 екипи се приклучија на 12 екипи кои веќе имаа место во 8-ми на финалето. Екипите на КЛ-7, ГРК Тиквеш, Вардар Неготино и Прилеп одат во следната рунда и ќе се обидат да им парираат на суперлигашите. Имаш интересни средби за време на изминатиот викенд, а еве ги сите резултати од двобоите кои беа одиграни во четирите групи. Во групата 1, во првото полуфинале, Македонија Ѓорче Петров, КЛ-7, 18-36. Во второто полуфинале, Ринија М, Јуниор Кисела Вода, 24-37. Во финалето, Јуниор Кисела Вода, КЛ-7, 17-20, па така Кирил Лазаров, 7, одинатамо. Втората група, си играш овде во Кавадарци, Младост Богданци, ГРК Тиквеш, 32-48. На полувреме беше 15-23. Во редовите на Младост Богданци, Стоилов постигна 18 гола, Банцалиски 5, а Наумовски 3, додека во редовите на ГРК Тиквеш, 8 голови постигна Толов, а по 6 пати во листата на стрелците се запиша Минов и Јанчев. Во второто полуфинале, Алушовски го доби тимот на Преспа со резултат 30-25, па така во финалето игра ГРК Тиквеш и Алушовски, средбата заврши со резултат 41-23, полувреме 20-12. Нашите ракометари действуваа како своевидна казнена експедиција против нивните противници. Забележувате, 16 разлика против Младост Богданци, 18 разлика против Алушовски, Минов постигна 7, Јанчев и Гошевски постигнаа по 6, кај Алушовски најефикасен беше Рачевски со 7 погодоци. Во групата 3,
Борец Астрајон 21-29 и Варда Неготино МРК Куманово 37-28. Во финалето Варда Неготино Астрајон 29-28 по изведувањето на пеналите, бидејќи средбата заврши 26-26. И во четвртата група Партизан Прилеп 22-28, Аеродром Јехона 34-24, во финалето Прилеп Аеродром 32-29 победа на ракометарите на Прилеп. Да напоменеме дека сеха лигашите Вардар и Еврофарм Пелистер имаат место во првиот шешир заедно со екипите на Металург и Охрид, кои пак се најдоа на првото и второто место во Суперлигата по 9 одиграни кола сезона. Вториот и третиот шешир за купот се формирани според просманот на табелата на екипите по 9 кола, а во последниот шешир, четвртиот, се прволигашите кои, ете, ја помина првата пречка. Се очекува Ракометната федерација на Македонија наскоро да го соопшти датумот за жребката, а надпреварите треба да се одиграат од 10 до 12 април. Значи, во првиот шешир се Вардар, Еврофарм Пелистер, Металург и Охрид, во вториот шешир се Бутел Скопје, Пролет Радовиш и Вардар Јуниор, во третиот шешир се вториот тим на Еврофарм Пелистер, вториот тим на Металург, Струга и Работнички, и во четвртиот се Тиквеш, Варда Неготино, КЛ7 и Прилеп. Променливо облачно со повремени врнежи од дожд. На места ќе бидат пообилни, локално во форма на невреме со пороен дожд, грмежи и силен ветер. Температурата од 8 до 16 степени Целзиусови. Вие бевте на програмата на КТВ Телевизија. Имајте пријатна вечер!